Почитувани представници на медиумите, по 5 мај, председателот повторно ќе биде почитувана институција, ќе биде глас на разумот, ќе биде заштитник на граѓаните и ќе игра суштинска улога во обезбедувањето на национален консензус и стратегија околу клучните прашања од интерес за граѓаните. Денес пред вас и пред целата јавност сакам да ги представам првите 8 проекти кои сакам да ги реализирам во првите 8 месеци од преземањето на председателската функција. Тие ги осликуваат моите клучни заложби и столбови на програмата, а тоа се, прво да бидам председател на сите граѓани, второ да го поддржам политичкиот диалог и трето да бидам достапен и во постојана комуникација со граѓаните. Првиот проект ќе биде форум за надпартиски политички диалог. По долги години конфликти и поделби, на Македонија е потребен меѓупартиски диалог за најважните прашања за граѓаните. Председателот треба да биде гласот на разумот и баланс меѓу политичките партии и овој форум има цел токму тоа да го постигне. Во рамките на форумот, според потребите, ќе биде вклучена и академската и стручната јавност, бизнис заедницата, синдикатите и граѓанските организации. Вториот проект ќе биде лице во лице со председателот. Ќе организирам директни средби со граѓаните во нивните градови и села според однапред утврден годишен календар на средби. На тие средби директно и без посредници ќе разговарам со граѓаните и ќе одговарам на нивните прашања и предлози. Досега само партиите и некои од институциите на власта тоа го практикуваа, додека председателот беше изолиран од директна комуникација со граѓаните. Ова сметам дека ќе мора да биде променето и дека председателот едноставно мора да биде близок до граѓаните. Трет проект. Председателски центар за политичко образование. Во рамките на кабинетот на председателот ќе формирам центар за континуирано политичко образование. Овој центар ќе се разликува од досегашната школа за млади лидери на Иванов, бидејќи нема да биде школа за политички елити, туку ќе настојува да ги поврзе младите од различно потекло со еминентни предавачи и тренери од државата и странство. Центарот ќе поттикнува интерес кај младите за политиката, ќе ги мотивира тие да се вклучат во неа, да ја разберат и да ја практикуваат на најдобар можен начин. Четврт проект, фонд за стипендирање студенти и истражувачи. Досегашната награда за најдобар млад научник ќе ја трансформирам во фонд за стипендирање на најдобрите студенти на универзитетите во државата, но и за стипендирање на наши студенти кои треба да одат на реномирани универзитети во странство. Целта е да се прошират можностите и што повеќе млади да имаат бенефит од овој фонд. Фондот ќе поддржува и иновативни истражувачки проекти на млади истражувачи кои што работат на универзитетите и на научните установи во земјата. Пето, годишна конференција за научен и технолошки напредок. Председателот мора да игра активна улога во поддршка на образованието и науката. Како професор и човек од академската заедница, ова ќе биде една од моите главни заложби. Годишната конференција ќе биде можност за представување на научните достигнувања и резултатите од истражувањата на научниците, истражувачите и иноваторите во нашата држава. Таа ќе биде поддржана од председателот, а организирана во соработка со универзитетите и научните установи во земјата. Проект број 6. Волонтираме за солидарно општество. Верувам дека меѓу другите задачи, председателот треба да ги поврзува граѓаните и институциите и да придонесува за подобра комуникација помеѓу нив. Кабинетот на председателот ќе организира волонтерски настани секоја година, на која што граѓаните ќе имаат можност да волонтираат за општо корисна цел. Целите и настаните ќе бидат дефинирани на годишно ниво, во соработка со државните институции, со општините и со граѓанските организации. Основна цел е да се промовира волонтерството како концепт за служење на заедницата и за помагање на ранливите групи граѓани. Седмо, жени во политиката.
ќе назначам посебна советничка за родова еднаквост и промоција на учеството на жените во политиката. Заедно со неја, мојот кабинет ќе подготви стратегија за потикнување на учеството на жените во политиката. Ќе ги поддржам заложбите за задолжително учество на најмалку 50% жени на изборните листи и за парламентарните и за локалните избори. Активно ќе се залагам за осигурување на зголемено присуство на жените на сите нивоа на одлучување. И осмиот проект, наречен председател на сите граѓани. У мојата кампања имате можност да следите дека една од моите главни заложби и ветување е дека ќе бидам председател на сите граѓани. Ова прво ќе го докажам во мојот кабинет. Во кабинетот на председателот ќе има представници од сите етнички заедници, избрани според нивната компетентност и професионалност. Кабинетот на председателот ќе го отсликува мултикултурниот карактер на нашето општество. Со ваков пристап, исто така ќе можам одблиско да работам и да ги разбирам подобро проблемите на сите етнички заедници. И благодарам.